Со ожнејувањето на последните површини под ориз во Кочанскиот реон, денеска заврши жетвената кампања на оризовата култура за оваа производствена реколта. Иако во полињата во Спанчевско-Цоколарскиот атар стојат неожнеени уште по некоја нива, од кои во некој комбајн нема да влегува поради слабиот род, сепак жетварите завршија со собирањето на родот и веќе ги сумираат резултатите од овогодишната реколта, помалку од вообичаените. Од Подрачната единица за земјоделство, шумарство и водостопанство располагаат со податоци за реализација на жетвата заклучено со 24 октомври. Оризот во 2017 година како култура е засеан на површина од 2950 хектари жетвена површина, од која површина 385 хектари се посеани од страна на земјоделските претпријатија, а 2565 хектари се посеани од страна на индивидуалните земјоделски производители. Ожнеаната површина, заклучно со 24.10.2017 година, е 2255 хектари, од кои 385 хектари се од земјоделските претпријатија, а 1870 хектари се ожнеани од страна на индивидуалните земјоделски производители. Овде предвидуваат дека во наредните ден-два ќе бидат ожнеани и последните ниви. Жетвата на оризот, поради добрите временски услови, во текот на викендот, се надеваме до кај 4 ноември, 5 ноември ќе биде завршена 100%. И во однос на приносите за 2017 година, можеме да кажеме дека приносите не се на задоволително ниво. Првите проценки велат дека просечните приноси се движат околу 430 килограми по декар, што е за стотина килограми помалку од вообичаените, а квалитетот допрва ќе се испитува. За оствареното производство по тони, можеме да кажеме дека е остварено производство од вкупно 9737 тони, од кои 1790 тони се од страна на земјоделските претпријатија, а 7947 тони се од страна на индивидуалните земјоделски производители. Остварениот просечен принос на килограм по хектар изнесува 4318 килограми по хектар, од кои за земјоделските претпријатија 4650 килограми, а индивидуалните земјоделски производители 4250 килограми. Значи, заклучно со 24.10, вкупно е ожнеана површина, процент на ожнеана површина е 76,4%. Инаку есен во оризопроизводителите имаа тешка жетвена кампања, бидејќи варнежите во неколку наврати ја прекинуваа жетвата и ги усложнија условите во полињата. Меѓутоа, разочарувањето кај земјоделците е поради намалениот род и ниските откупни цени, кои значително им ги скратија приходите и производството го направија нерентабилно. Притоа откупот се одвива со забавена динамика и ниски цени, кои се движат околу 18 денари за килограм арпа, односно 35 до 40 денари за бел ориз, зависно од квалитетот и сортата.